професорка, експертка, активистка и борец околу човековите права. Доктор по правни науки. Мирјана Најчевска, гостин во ова наше интервју. Добре дојавте, професорке. Добре најдобре. Жешко лето во државата. Никако да спласне атмосферата, се чини дека уставните измени уште повеќе ја жештуваат ова атмосфера. Пред малку говоревме дека на народот му се потребни многу објаснувања, дообјаснувања, да се упати во тоа што значи целата оваа ситуација во државата. Истовремено ни доаѓаат и странски дипломати. Дали ова значи дека државата повторно е подложна на странски дипломатски мисии, дека светот ќе употреби она дипломатска офанзива и ќе ги вклучи тешкашите во решавањето на сензибилни прашања? Прво, да, на граѓаните им требаат објаснувања, меѓутоа многу повеќе од објаснувања потребна е дискусија. Значи, кога станува збор, посебно за вакви сензибилни прашања, па посебно за промена на Устав и за исчекорување во една насока која што за граѓаните е малку нова и слично, вообичаено демократиите практикуваат расправи, многу јавни расправи, експертски, стручни, професионални, отворени расправи, во кои што ќе можат да бидат спротиставени аргументите. Па и ние сме демократија, професорке, или грешам? Па изгледа не сме. Заради тоа што на двете страни постојат аргументи, и добри, и лоши, и против аргументи. На тој начин се градат ставовите, на тој начин во демократските држави се изнедруваат алтернативни решенија. Само преку многу дискусија, преку многу дебати, преку многу спротиставени ставови, мислења, податоци, на тој начин се решаваат работите. Не се решаваат работите со диктат, не се решаваат со наредба, уште помалку со партиско договарање или пазарење, а најмалку од се под притисок. Значи, она што требаше да биде направено во Македонија пред да дојди воопшто на дневен ред расправата во собранието, тоа беше многу демократски разговори, дебати и спротиставени аргументи. Во таква ситуација ќе може да бидат расчистени работите, ќе може да се видат плюсевите и минусите, ќе може да се изградат заеднички консензуални ставови, не се гради консензуален став со пазарење, значи или со притисок, или со купување гласови. Консензуален став се гради со наоѓање на заедничка точка, на заеднички именител. Тоа во демократските држави се гради со разговор. Тоа е она што во Македонија го нема и тоа го покажува ниското демократско ниво на нашата држава. Дали ова значи, сега кога ќе опонираме, дека од демократија сме диктатури, дека ова се, да речеме, изискува под диктат? Ваквата? Па, диктатурата е уште и премногу висок степен за нас. Ја мислам дека ние сме на ниво на оние племенски заедници, каде што различните племенски главатари, главешини се договараат меѓу себе како и што ќе направат, како ќе ги регулираат меѓусебните односи и како ќе ја поделат територијата. Така што многу е ниско нивото, многу е ниско разбирањето на она што представува демократијата и на кој начин функционира. И најверојатно во врска со вашето второ прашање за доаѓањето на луѓето од страна емисарите. Ескобар сега е многу актуелна посетата во државата што ќе значи, донес. Значи, тие постапуваат согласно она што го гледаат. Тие гледаат ниско ниво на демократија. Тие гледаат дека работите овдека се решаваат со партиски пазар и на тој начин реагираат, викаат, ајде ние ќе извршиме притисок врз партиите, бидејќи така ги решаваат работите, бидејќи институциите не работат, бидејќи граѓаните не партиципираат во процесите на одлучување. Значи, тоа е најлесниот начин на вршење притисок и мислам дека е тоа она огромна
огромна грешка која што во моментот ја прават странците, наместо да ни помогнат да излеземе од ова ниско ниво на развој. И да научиме нешто и да одиме да, и наместо да не форсираат да ги употребуваме институциите, наместо да форсираат партиципација, разговор, дебати, аргументирано спротивставување, тие одат по според нив линија на послаб одбор и викаат ајде да го решиме ова на брзина прашање. Во меѓутоа на тој начин се отвараат нови проблеми. Прво се создава спротивставување на одредена група, се создава интрапартиски и меѓупартиски конфликт, се создава меѓуетнички конфликт, кој што е многу лесно овдека да биде разгорен, и се дава храна на, им се дава храна на националистичките сили, кои што секој момент го искористуваат да можат да ги протнат националистичките линии на делување. Значи, дефинитивно е прво наша грешка, што не успеа за овие 30 години да научиме што е демократија, меѓутоа е грешка и на странскиот фактор, кој што наместо да ги поддржи сите демократски начини на делување, подијелисува на она што представува меѓупартиски пазар. Што може да донесе посетата на Ескобар? Имаш интересни наслови, седа сама ке слави по Ескобар, Мицковски ке плаче и така натаму. Значи, ја не гледам славење. Никакво. И да изврши притисок Ескобар и навистина да настапат уставните промени, тоа нема да донеси повеќе демократија, туку напротив, ќе им покаже, ќе им даде сила на политичките партии да продолжат на овој начин да делуваат. Така што тој кој што ќе дојде на власт на идните избори, ако дојде до промена на власт, ќе продолжи во истата насока. Значи, наместо да се даде порака дека треба да се менува суштински начинот на делување во државата, всушност се дава порака дека еве, со притисок можеме ние да смениме, можеме да најдеме, можеме да купиме, можеме да ракетираме и да не правиме уставна промена, ние не сме направиле суштинска, институционална, системска промена во нашата држава, која што единствено може да не извлече од оваа ситуација во која што се наоѓаме. Да, може да дојде до уставни промени, тие нема да ни решат ништо, затоа што ја очекувам дека во иднина повторно и повторно ќе се појавуваат нови барања од страна на Бугарија. Треба да се плашиме од нови вета. И цело време ние ќе бидиме дона, па добро се, ако сме платиле до сега олкава цена, ај уште малку, еве уште овој еден чекор. Постојано во тој вакуум систем, ќе живееме во тој балон. И затоа, ја мислам дека е сега момент да запреме. Да ставиме, што значи тоа, да запреме? Да запреме, да ги прифатиме, да ставиме уставните црта, измени? Или? Да не прифатиме уставни измени, да не одиме на вонредни избори, јас сум апсолутно против вонредни избори, и да причекаме да се промени ситуацијата во Европската Унија, каде што има многу јаки, силни струјања кои што се насочени кон тоа да го променат начинот на гласање во Европската Унија, односно ветото веќе да не биде нешто кое што, со кое што може една или две држави да спречат процеси кои што се одвиваат и за кои што се позитивно настроени по голем дел од државите во Европската Унија. Значи, сум да причекаме. Кај сме чекале толку години? Уште 2-3 години можеме да причекаме. При што да ги употребиме тие 2-3 години да почнеме на вистина да работиме на самите себе. Значи, не ни треба некој да не мава по уши за да почнат да работат институциите, за да можеме да менуваме во правосудството, да може да пристапиме кон градење на владење на правото и пред се борба со корупцијата. Да, професорке, но и на најобичниот лаик му е јасно во оваа држава дека токму тоа мавање по уши од страна ни го носи мирот во куќата. Може би мира, ма не носи демократија. Значи, демократијата подразбира дека граѓаните растат, дека граѓаните, свеста на граѓаните, знаењето на граѓаните, знаењето да ги употребуваат институциите на државата расте. Со мавањето по уши ние стагнираме.
не ги менуваме работите. Значи, добро, формално ќе донесиме закони, меѓутоа ние и сега имаме добри закони. Ама нема кој да ги спроведува. Значи, нема да ги спроведуваме се додека треба за секое спроведување, за секоја и најмала работа да дојди некој да не акни по глава. Значи, не делуваат така работите. Значи, работите се менуваат тогаш кога граѓаните почнуваат да се подигаат на нивото кога можат со знаење, со податоци да партиципираат во процесите на одлучување, кога знаат да побараат одговорност од тие кои што се на власт. И то на таков начин што тие кои што се на власт да се плашат од граѓаните. Кај нас тие кои што се на власт не се плашат ни од ревизорите. Значи, во светот, која ќе влези ревизија во некој од државните органи, абе, сите се потресени, сите почнуваат да размислуваат кај на абсолютно кај направиле грешка и слично. Кога јавниот обвинител ќе згрми, абе, цела власт се плаши. Кај нас го нема тоа. Значи, се додека тоа не го смениме, а тоа нема да го смениме со тоа што ќе дојде некој и ќе не удри по уши, значи, се до тогаш ние нема да можеме да изградиме систем кој што ќе биде соодветен на барањата на Европската Унија и во кој што ќе може да се практикуваат не само да бидат на хартија стандардите на Европска Унија. Дојдовме до таков абсурд. Отворено. Отворено нивелат. Слушајте, ние ќе го ставиме овој закон под европско знаменце за да нема расправа со опозицијата. Мислам, тоа е таков абсурд што дури ни дипломатите кои што обично работат во ракавици, ги симна ракавиците и викаат, луѓе, абе, толку глупи да сте, вистина, не можеме да замислиме. Мислам, ајде па барем лажете, барем скриете, немојте отворено да го кажувате оно што не смеете да го кажете. Тие отворено се гордеат дека се криминалци. Мислам, викаат, ние сме горди криминалци. Тоа ни го кажаа на тој начин. И мува не ги лази. Така што се додека не го смениме тоа, джабе ни е било што. И Бугарија, и свети Бугарија, и можат и ветото да го отргнат. Се додека за секој чекор нам ни треба некој да не мава, ние не можеме да смениме ништо. Ајде една анализа ваша, како гледате на тоа што ќе се случи на опозицијата? Ќе се изврши конечно притисок врз нив? Што ќе се случи со Мицковски? Има веќе калкулации, се шпекулира во тие експертски кругови, во меѓу новинарите и така натаму. Мицковски ќе се смени, ќе го замени овој, ќе извршат притисок, ќе има пазарање. Една ваша колешка ќе коментира дека Македонија ќе стане сериозна држава тогаш кога ќе запрат безобразните пазарења со пратениците. Мицковски вчера беше јасен и дециден дека врз партијата се врши притисок и дека тие ги гледаат и права стратегија за се што се случува, вели ние не спиеме и не читаме басни и поезии на тие состаноци. За мене Мицковски е шарлатан, исто како Ковачевски. Значи, тоа се случајни луѓе кои што во случаен момент дошле на тие позиции, и тоа е многу лошо за Македонија, што такви луѓе имаме дојдено на позиции на двете најголеми политички партии. Да, притисок може да се изврши и да, ние сме во ситуација кога сите работи се решаваат со партиско пазарење. Значи, заради тоа сметам дека треба да ставиме црта, да запреме. Знаете, она кога се наоѓа некој во река и се дави и цело време оди на една страна па на друга страна, ние треба да излеземе на обалата. И малку да погледнеме каде сме, што сме, да направиме процена, и тоа сериозна, стручна, професионална процена, што сакаме и како можеме да го постигнеме тоа, за да можеме да продолжиме понатаму. Инаку, значи, оно што може би можеше и требаше, и што може би може се уште да го направи СДСМ, е да каже, добро, еве, нудиме ние, значи, стоиме за тоа дека сме дојдени во таква ситуација, ние ве доведовме во таква ситуација, ама таму сме, кај што сме, дека треба да ги направиме тие уставни промени, меѓутоа бараме Бугарија со еден, единствен, најмал
потек, најмала активност да покаже добра волја и да се повлече од барем една од позициите на кои што се наоѓа. Значи, за да може да има елементарен баланс, елементарно достоинство на нашата држава, треба да побараме. Еве, нека ги спроведе пресудите од Европскиот суд за човекови права и ние ќе ги внесиме бугарите. Нека го признае македонското малцинство, ние ќе ги внесиме бугарите. Една од тие работи, не сите, нека овозможи формирање на партија или здружение на македонците во Бугарија, ние ќе ги внесиме бугарите. Имаше веќе дел од македонските партии, оние кои што се помалите, велат по Скопје одете во Софија и таму барајте македонците да бидат внесени во бугарскиот устав. Колку е реална таа иницијатива? Според мене е реална, заради тоа што и Соединетите Американски држави и Европската унија имаат и средства и алатки и начин на кој што може да се изврши таков притисок. Па тие вршат притисок врз Унгарија, вршат притисок врз Полска, извршија притисок врз Чешка. Значи, сегдека, каде што има елементи кои што се спротивни на она што представуваат стандарди на Европската Унија, тие ги користат тие алатки за да можат да извршат влијание врз своја земја членка. Значи, доколку македонските власти покажат елементарна политичка култура и политичко знаење и политички капацитет и кажат, ќе направиме промени, ама извршете притисок врз Бугарија, ова и ова да се промени. Ја мислам дека Европската Унија ќе го направи тоа, ама нашите политичари не го прават тоа. Тие викаат, ова е наше, ние ова го сакаме. Абе, ве молам, Ковачевски вика дека овој предлог, најнегативниот можен предлог што го даде Франција, бил македонски предлог. Мислам, колку треба да си голем шарлатан за да можеш такво нешто јавно да кажеш дека ти самиот сакаш да бидеш понижен, дека ти самиот сакаш да бидеш третиран како народ од втор ред. Значи, треба да се застане и да се каже, во ред е, разбираме дека некои работи мора да се направат, некои одстапки мора да се направат, ама ве молиме, направете притисок, минимални одстапки да се направат на страна на Бугарија. И мислам дека тогаш многу полесно ќе може да се придвижат работите. Тоа е оно што треба да се направи. Од ова заклучив дека сакате да кажете дека не бидува, немаме политичари. Па што прави Османи? Тој секој ден се не убедува, па дури црта, дури објаснува сликовито. Па, Османи не му е гајле за Македонија. Османи се грижи за Косово. Значи, Османи гледа како да се искористи ситуацијата на председавање на Македонија во ОПСЕ за да може да се зајакнат позициите на Косово. Тој се грижи како да се решат проблемите меѓу Косово и Србија. Македонија му е последен елемент. Кога сме тука кај Османи, сега да ве прашам за коментар на она изјава на Скендере Џепи, кога беше седницата за уставните измени, тој беше гласен и рече, па добро, албанците не треба да бидат заложници на одредена група на луѓе и можат сами да издесуваат да одат во Европската Унија. Па имаше коментари повторно од експерти, од ваши колеги, со среќа нека вие, може би тоа ќе ви го доведе умот и така натаму. Како да отолкуваме тоа и конечно, што може да доведе и да покаже пандорината кутија на таравари? Ја мислам дека е тоа класичен говор на омраза. И тоа е кривично дело. И мислам дека треба да се разговара за кривичен прогон на луѓето кои што се обидуваат да искористат оваа ситуација за ширење на национална, на омраза врз основа на нација. Значи, тоа го имаме и мислам дека е време да почнеме да реагираме на таквиот тип на искази и од страна на етничките албанци, и од страна на етничките македонци. Доколку во моментов не застанеме на крај на таквиот вид на реторика, мислам дека ќе дојди до замав на тркалото и ќе влеземе во она националистичка лавина која што не ќе можеме лесно да се извлечеме. Што е тогаш со, да речеме, она теза која што пропагираат албанскиот опозициски фронт за повлекување на фразата 20%
одустава. Јас од почеток сум против, против процентите и врзувањето на човековите права и правата на етничките балцинства, посебно јазичните права, со 20%. Уште во 98 година, а многу повеќе после конфликтот од 2001 година, ја застапував тезата дека ние треба да ја ратификуваме повелбата за заштита на регионалните и малцинските јазици, која што ќе овозможи соодветен третман на различните јазици кои што традиционално се зборуваат на територијата на Македонија, на начин кој што нема да доведе до издигнување на проблемот на централно ниво. Сето тоа може да биде решено на локално ниво, на регионално ниво и наместо да создава проблеми, да биде начин на комуникација меѓу различните етнички групи. Повторно ќе се наврат там кај изјавата на Реджепи, дали всушност неговите зборови значат вовет во, да речеме, најава за поделба на македонски и албански општини? Значи, зборовите на политичарите од албанската етничка заедница, кои што се нацицани со национализам, не значат ништо. Тие значат само дека тие откриле дека на тој начин може да ги мобилизираат единствено граѓаните од албанската заедница. Тоа значи собирање на политички поени. Бидејќи не може да понудат ништо, бидејќи немаат идеи, не се креативни. Бидејќи ги трујат секојдневно, гледаме, бидејќи урбаната мафија цвета на во неверојатни размери, бидејќи немаат ни д од демократија во рамки на собствените партии, бидејќи владењето на правото го сведоа во обичен мафијашки рекет, единствено нешто околу кое што можат да обединат е веење на знаме и продавање на националистичка магла. Така што они немаат никаква идеја ни за голема Албанија или ова и она. Тие си нашле алатка и вика, еј, супер е овој Чеканов, мани го телевизорот, работи. Мани го уше, иначе работи, додека не го скршат, па ќе преидат на друг телевизор. Што направи Тала Џафери, дали навистина го прекрши деловникот како што реагира опозицијата со неставањето на гласање на уставните измени? Апсолутно. Значи, тоа е злоупотреба на службената должност и сметам дека Тала Џафери треба да биде гонет кривично за злоупотреба на службената должност, заради тоа што една точка која ќе биде ставена на дневен ред, треба, независно дали е за промена на устав или за закон и слично, треба да биде доведена до крај, односно до гласање. Само во исклучителни ситуации, тоа се смета, значи се запали собранието и председателот ќе рече мораме да ја прекинеме седницата. Има поплава, мораме да ја прекинеме седницата. Има епидемија, мора да ја прекинеме седницата. Само во такви ситуации има дискрециono право председателот да ја прекине. Дискреционото право не значи самоволија. Тала Џафери е обичен терорист, кој што смета дека на тој начин, како што излегле во планина и како што ги собирале луѓето во планината, може да раководи и со собранието. Професорке, докаде ваквата ситуација? До недоглед, еве, следната седница ми се чини до кога трај одморот на претениците 5 септември, меѓутоа уставните измени не се на таа седница на дневен ред. До кога би можело да трае ова и какви се импликации може да повлече за државата? Значи, во многу држави, граѓаните доаѓаат до ниво кога разбираат што е што. И што е во нивни интерес, што е спротивно на нивниот интерес. Нашите граѓани, според мене, треба во моментов да побараат технократска влада. Значи, влада која што ќе биде создадена од експерти, стручњаци, професионалци, која што ќе ги постави темелите на демократијата, која што ќе направи неверојатно голем ветинг во правосудството, полицијата и сите министерства, и која што ќе почне да ги гради подзаконските документи со кои што ќе почне да се применуваат законите, за да можеме повторно да влеземе во оно што представува градење на демократијата и владењето на правото. Без тоа, ние сме заробени во незнаење и во оно што представува ситно и големо корумпирање на самите граѓани, кои што се потполно зависни од политичките партии.
Кога го спомнавме предходно погоре во муабетот влијанието на странскиот фактор на светот, како што го велиме, кој според вас има поголемо влијание во државата? Европа или Америка? Некои ќе речат Америка има прагматична политика и тие не се откажуваат така лесно, ги користат сите средства за да ја постигнат целта. Имаше интересен наслов кој што го прочитав пред некој ден во медиум, вели Европа ни го дава морковот, Америка стапот. Оха, малко е попроблематично се тоа. Знаете, она политика на морковот и стапот, така. Европа е заинтересирана за овој наш предел за Балканот, заради тоа што ние сме дел од Европа, затоа што тоа што се случува овдека директно се одразува врз Европа, затоа што ние се граничиме со држави на Европската Унија, затоа што сите преврувања на Балканот на овој или оној начин се рефлектираат позитивно или негативно на Европа. Америка е издвоена од тој вид на влијание. Меѓутоа, Америка е си има посебен многу поширок регионален интерес на она што се случува во Европа, посебно во однос на Русија и градењето на тој нов блок кој што го гледаме во светски размери, кој што станува на вистина многу опасен пандан на она што представува актуелно ниво на достигнување на развојот на цивилизацијата, на почитувањето на човековите права, на демократските процеси. Значи, Америка ја гледа многу пошироката слика и нив не ги интересираат толку ситните работи и затоа настапува многу по-грубо. По-грубо, по-агресивно. Многу недоделкано, да кажам, и никогаш без да ги пресмета сите странични последици од своето делување и тоа да несува некојаш многу штета. Европа е некојаш многу спора, многу внимателно настапува. Меѓутоа, јас го преферирам тој настап и мислам дека тоа е она која што многу повеќе може да ја помогне на Македонија. Дали Европа, дали на Европа ја одговара изолација на државата? Значи, не е возможна изолација. Тоа е мантра која што во моментов ја смисли и која што е абсурдна. Прво и прво, Македонија е дел од НАТО. Како ќе изолирате држава која што е членка на НАТО? Второ, како може на Европа да ја одговара изолација на Македонија ако било кој биде изолиран, веднаш потпаѓа под руското и кинеското влијание? Дури еве сега амбасадорот во Србија Хил излезе и даде јавно оценка, да речиме, вика да, ние го ставаме на црна листа директорот на безбедноста на Србија и многу ни е жал што тие не го сменуваат од таа позиција, меѓутоа на крај памет не ни паѓа да ја ставиме во изолација Србија во посебно во овој момент и никому не му одговара ниту една држава да биде во изолација. Така што тоа е срамна манипулација. Тоа би значило со свој чекам по главата. Абсолютно. Дали државата конечно ќе успее да го убеди населението ова веќе како за крај со она кампања од, ми се чини, 80.000 евра, како што вчера рече Маричич за самата уставните идеја. Измени? 80.000 евра. Самата идеја за убедување е толку глупа, толку ординерно надвор од она што представува функционирање на демократијата, што е срамна. Тоа е исто како во убава опаковка некому да сакате да му предадете фекалија. И викаат, абе ние се, ако ќе ја спакуваме во светлуцава хартија, па со машничка и се, сите ќе ја купат. Абе луѓето ја чувствуваат миризбата. Не се толку глупи. Мислам, вистина треба да ги сметаат своите граѓани за неверојатно глупи, за да одат, или пак треба некој да добие некој пари, па заради тоа го права тоа. И за крај, каква иднина ни предвидувате? О, јас сум многу оптимист. Велам дека сите земји успеале да прегрмат одредени вакви моменти и успеале да ја изградат демократијата. Демократијата е нешто кое што многу споро се гради, некој побрзо, некој поспоро, ние малку каскаме, меѓутоа ја апсолутно не верувам, ја знам дека ние ќе мрднеме од оваа точка, прашање е само на време. Ама ако Бугарија повторно ни застане на патот, тогаш? Тоа од нас зависи. Од нас зависи како ќе се поставиме. Ако ние ја држиме главата наведната и ја држиме кубурата зор-замар, тогаш ќе се одолговлечи многу работата. Ако кажеме, се извинуваме, ама ние до толку.
Ако сакате, добро. Ако неке пробаме како што знаеме и умееме, мислам дека многу брзо ќе се сменат работите. Професорката Мирјана Најчевска беше гостин во ова наше интервју. Ви благодарам уште еднаш за одвоеното време. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Пријатно и секое добро.